Близу 3 милиони евра пари за 4 години завршија за штипскиот спорт. Поголемиот дел од нив се инвестиции во фудбалските терени во градот и во повеќе наменските игралишта. Фудбалскиот стадион некаде беше проектиран, наша инвестиција и на Фудбалската федерација некаде околу 500.000 евра. Потоа, ако земеме во предвид дека само нас не кошташе 200.000 евра изработката на стадионот со вешка трева во населба Леваци, ако земеме дека спортските терени, овие повеќенаменски, едно игралиште кошташе на 120.000 евра, такви направивме и тениски терени четири во нашиот град, можеме да кажеме дека вредноста некаде од 2,5 до 3 милиони евра е инвестирано во спортски објекти во нашиот град. Освен во градот, после долг период, спортски терени добија и селата Селце, Лакавица, Чардаклија и Шашаварлија. Во моментов тече тендерска постапка за изградба на 10 нови фитнес зони. Ќе ги финансира општина Штип. Издвоени се 3 милиони денари од буџетот на општина Штип. Фитнес зони ќе се направат во сите поголеми населени места. Значи, вклучувајќи го Три Чешми, во сите населби во нашиот град, населбата Стар Караорман, планирана е фитнес зона во селото Чардаклија, во селото Селце и нормално ќе бидат лоцирани на повеќе места во нашиот град. Сите инвестиции во спортските терени се комбинација на средства од општината и националните програми за изградба на спортски терени на Агенцијата за млади и спорт.